Pozdrav HD community, ja som Antonio HD i da imam danas mnogo važno nešto da vi saopštam, kako da kažem, fucking hell, znači moj kanal, sakam da kažem neka propadja, bukvalno mnogo, možem da rečem padna v dupka, u sušnosti cijel mi propadna, počnav da dobivam support na prikaznite, no kako što gledam i na njih, počnav da ne dobivam support, jednaš nedavno bijamo video, nekojaš jednaš na 4-5 dena, i sada reči me, во месецот едно видео само ми е супорт, а и да направам нешто што сакате вие, пак не добивам доволно супорт на видеата спрема то што го имам субскрайбери. Неактивен канал имам и да сакам да се префалам на англиски да снимам. Да, сакам на англиски да снимам, бидејќи не знам зашто, ама да сакам да се префалам на англиски. Имам и некои другари кои од Америка, од Британија там, кои ми велат да задолам на англиски да снимам. Имав направено нов канал, значи новиот канал имате во дескрипција. Таму мислам да снимам на англиски, ама изгледа нема тоа да биде, изгледа новој канал ке снимам на англиски. А на другиот канал ќе објавувам интра, можете да видите каналот во дескрипција, таму ќе објавувам интра. Не знам, но еднаш на fucking 2 недели. И да, тоа ми беше се што сакам да кажам. Видеата на македонски ќе ги оставам. Фала ви на сите што ме поддржуваат цело време. И да, тоа е тоа. Peace out.